Жители на кочанското село Мородвис предпладнево забележале група мигранти кои се движеле во близина на населбата и барале продажен објект за да набават прехрамбени продукти. Од продавницата сместена во етно куќата во Мородвис, тие купиле поголема количина прехрамбени производи, а плаќањето го извршиле со македонска валута. Непознатите лица дојдоа од правец на планината Плачковица, поради што претпоставуваме дека во текот на ноќта се криеле кај манастирот над селото. Мислам дека се работи за поголема група, но до продавницата дојдоа само тројца мажи. Настанот го пријавивме во полициската станица во Кочани, пошто дојдоа полициски службеници и направија увид. Во меѓувреме, мигрантите побегнаа, оставајќи зад себе дел од личните предмети и од набавените продукти. Истакнуваат за неколку македонски портали жители на Мородвис. Од секторот за внатрешни работи во Штип пак информираат дека засега до нив пријава за таков настан нема и дека информацијата ја проверуваат.